Еден земјоделец од Овчеполе и еден од Пелагонија од 6 до 21 април ќе учествуваат на светскиот надпревар за трактористи кој ќе се одржи во Нов Зеланд и на кој ќе учествуваат представници на околу 40 земји. Двајцата надпреварувачи од Македонија победија на јубилејниот 50-ти републички надпревар за трактористи кој се одржа во октомври минатата година. На вистина треба да им се даде големо значење бидејќи тоа потекнува од браншата на земјоделието. Пред да се одржи овој републички надпревар, ние имавме неколку регионални надпревари низ Република Македонија, така да се изврши една селекција. Кога бевме во новаци на овие надпревари, ние ги добивме и најдобрите, кои ќе бидат секако дека и на светскиот надпревар. Ова е втор пат Македонија да учествува на светски надпревар за трактористи. Лани македонските представници на надпреварот во Словенија освоиле 14-то место. Ние како Република Македонија знаеме дека сме претежно аграрна земја и секако даваме еден поголем акцент на земјоделието. Со тоа веќе даваме и на некој начин поттикнување на самите земјоделци за да можат да излезат и надвор од нашите граници. За прв пат Македонија минатата година беше на светски надпревар, тоа во Словенија, и ние некаде сме предложени 2023 година да видиме како домаќини на тој светски надпревар. Како и на секој надпревар за трактористи, дел од активностите кои ќе се бодуваат се орање, правење бразди, гаражирање и слично. Но повеќе информации околу самата организација и за успехот од Агенцијата за поттикнување и развој на земјоделството ветуваат по нивното враќање од Нов Зеланд.